Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги слушатели, во денешната епизода ќе продолжиме со проучување на глава 4 од првото послание до црквата во Солун. Во претходната епизода стигнавме до стих 9, но имам еден многу близок пријател кој ми се јави и добронамерно ми кажа дека сум требало да посветам повеќе време во објаснување на зборот светост. Иако овој збор го имаме проучувано и во некои претходни епизоди, сепак не треба да претпоставам дека сите вие ги имате слушано тие епизоди. Затоа, би сакал на почетокот од денешната епизода да се вратиме на стих 3, каде Павле пишува дека Божјата волја за христијаните е да живеат во светост. Да го прочитаме повторно тој стих. Ако имате Библија, ќе ве замолам да ја отворите кај глава 4 од првото послание до црквата во Солун, стих 3. Ова е волјата Божја, вашата светост, да се воздржувате од блудство. Кога станува збор за светоста од христијанска теолошка гледна точка, мора да разграничиме помеѓу два поими: позициска светост и практична светост. Позициската светост се однесува на тоа дека секој кој верува во Господ Исус, во неговата смрт и воскресение, и секој кој го следи него е веќе свет. Таквите луѓе се прифатени пред небесниот Бог поради Христовата светост. На некој начин преку вера во Господ Исус Христос тие добиваат статус на свети луѓе пред Бог. Но постои и практична светост. Тоа значи дека светоста треба да се покаже и на дело. Затоа христијаните се повикани да живеат свет живот. Но животот во светост не е нешто кое ние христијаните можеме сами по себе да го постигнеме. Даден ни е Светиот Дух кој действува во нас. Тој ни дава желба да живееме свето, но и сила да го правиме тоа. Додека сме тука на земјата, ние нема да можеме да достигнеме совршенство, односно целосна практична светост, но тоа не значи дека не треба секојдневно да се стремиме во таа насока. Ќе ви дадам еден едноставен пример. Во второ послание на Петар, глава 1, стих 21, апостолот Петар вели дека светите луѓе во минатото зборуваа онака како што ги водеше Светиот Дух. На кого мисли кога вели светите луѓе? Еден од тие е Мојсей. Дали Мојсей беше совршен човек? Дали тој беше целосно свет човек? Се разбира дека не. Како и сите нас, и Мојсей имаше своји слабости, а сепак е наречен свет. Земете го за пример и Давид, човекот кој ги напишал поголемиот дел од псалмите. Ако сте го читале Стариот Завет, ќе знаете, но ако не сте го читале, ќе ви кажам дека Давид беше несовршен човек. Во писмото на неколку места читаме за неговите гревови и слабости, а сепак е наречен свет. Да ве потсетам на значењето на зборот свет. Свето е сето она што е одвоено за Бог. Сите луѓе се грешници, но оние кои поверувале во Христос и го следат, се одвоени, на некој начин тргнати настрана со цел да му служат на Бог. Во Стариот Завет читаме за шаторот, а потоа и храмот посветен на Бог. Во шаторот, а потоа и во храмот, се користеа одредени садови кои беа потребни за богослужението. Тие садови беа свети, затоа што беа посветени за служба на Бог во храмот. Апостолот Павле го започнува овој стих со зборовите: ова е волјата Божја. Знаете, нам Светото Писмо ни е дадено за да ја откриеме Божјата волја. Ако некој од вас се прашува што Бог сака и бара од вас, ве советувам да го читате Светото Писмо, а во него ќе најдете се што треба да знаете по однос на ова прашање. Конкретно, во стихот кој денес го обработуваме, Павле вели дека Божјата волја е христијаните да живеат свет живот.
Ова е многу важно. Тој не им се обраќа само на водачите на црквата во Солун, туку на сите христијани. Тоа значи дека секој кој се смета себе си за вистински христијанин треба да живее свет живот. Не само свештениците, монасите, пасторите, епископите, туку сите христијани. Во крајниот дел од стихот, Павле е уште по-конкретен и им вели на христијаните да се пазат, односно воздржуваат од блудство. Дали е тоа севкупната Божја волја за нас христијаните кога станува збор за светоста? Се разбира дека не. Се чини дека христијаните од црквата во Солун се соочуваа со конкретни искушенија кога станува збор за телесноста и сексуалните гревови. Затоа Павле ги охрабрува да се воздржуваат од гревовите и делата во кои се впуштаат останатите луѓе. На некој начин ова е заповед со која на христијаните им се вели дека не смеа да си дозволат да живеат според вредностите на овој свет. Ако ние христијаните сакаме Бог да не благослови и да не ползува за преку нас да ги благослови другите, не смееме да флертуваме со гревот. Не смееме да се подчиниме под духовните и морални стандарди на овој свет, бидејќи Бог ни дал свој висок морален и духовен стандард. Стих 4. И секој од вас да знае да го пази својот сад во светост и честитост. На што мисли Павле кога го користи зборот сад? Тоа се однесува на нашите тела. Во некои делови од писмото, телото на човекот е споредено со сад, и токму тоа е поентата и на овој стих. Апостолот вели дека секој од нас треба да знае да го пази своето тело во светост и честитост. Гледате, ова не е некоја способност со која се раѓаме, туку нешто кое треба да го научиме. Ние се раѓаме со грешна природа и поради таа грешна природа сме склони да правиме гревови. Но, кога една личност ќе поверува во Господ Исус и ќе почне да чекори по неговиот пат, таа личност почнува да учи нови нешта, меѓу кои треба да биде и способноста да го пази своето тело во светост и честитост. Повторно ќе напоменам, ние христијаните не можеме тоа самите да го постигнеме, но затоа ни е даден Светиот Дух кој е наш помошник. И ние денес, како и христијаните од Солун во првиот век, живееме во време кога сексуалниот неморал е насекаде околу нас. Ниту младите, ниту возрастните не се заинтересирани за тоа што Светото Писмо има да го каже за овој аспект од животот. Да, верувале или не, Светото Писмо има што да каже во однос на сексуалните односи. И тоа што има да го каже е следното. Сексуалниот однос треба да се практикува само во контекст на бракот помеѓу сопругот и сопругата. Се останато е грев. Стихови 7 и 8. Зашто Бог не повика кон нечистота, туку во светост. А кој го отфрла тоа, тој не отфрла човек, туку Бога, кој го даде својот Дух Свети во нас. Тука Павле ги подсетува христијаните во Солун, а и нас денес, дека Светиот Дух им е даден на сите кои веруваат во Господ и го следат неговиот пат. Во посланието до Галатјаните, тоа е новозаветна книга која веќе ја проучивме, апостолот Павле вели дека плодот на Светиот Дух покрај другото е воздржливоста. Со други зборови, тоа значи дека секој кој во себе го има Светиот Дух има сила да се воздржува од практикување на каков било грев. Кое и да е вашето искушение, сакам да знаете дека ако Светиот Дух живее во вас, вие ќе можете да му се спротивставите. Немојте да мислите дека има грев чија сила е поголема од онаа на Бог. Проблемот со многу луѓе кои денес се нарекуваат христијани е тоа што не ни знаат дека Светиот Дух може и сака да живее во нив. Затоа, треба да се разграничи помеѓу оние кои се нарекуваат христијани и оние кои се вистински христијани. Едните се поистоветуваат со верата, но живеат во телото,
а другите вистински го следат Господ Исус и живеат во силата на Светиот Дух. Стих 9. За братолюбието пак нема потреба да ви пишувам, зашто вие сами сте научени од Бога да се сакате еден со друг. Овој стих кој го прочитавме, а и следниот, се однесуваат на меѓусебната љубов кај христијаните. Тоа е она на кое Павле мисли кога пишува братолюбие, љубов помеѓу браќата и сестрите по вера. Пред малку зборував за плодот на Светиот Дух, а токму љубовта е дел од тој плод на Светиот Дух, кој треба да биде очигледен во животот на секој христијанин. Инаку, љубовта како поим никогаш не треба да ја сведеме само на нешто апстрактно, туку таа треба да биде конкретна и практична. Како таква, љубовта треба да се пројавува во сите меѓусебни односи, а тоа ги подразбира и односите во црквата. Се чини дека во тоа време црквата во Солун напредуваше во братолюбието, бидејќи самиот апостол Павле им вели: за ова нема потреба да ви пишувам. Зошто? Бидејќи самите христијани, црпејќи љубов од Бога, научија да се сакаат едни со други. Не знам дали ќе се сетите на ова, но во Евангелието според Јован, Господ Исус вели дека тоа е начинот на кој светот може да не препознае како негови ученици, преку љубовта која ја имаме едни за други. Кога студирав теологија на факултет, јас и мојот цимер релативно често знаевме да се скараме или расправаме, и тоа поради различни причини, а некои од нив беа доста банални. Еден ден, додека бевме во собата, имавме навистина сериозна расправија. Бидејќи беше изнервиран и лут на мене, цимерот почна искрено да ми кажува што се мисли за мене. Не би сакал да ги повторам тие зборови, бидејќи сметам дека не е соодветно на ваква програма да се изговорат. Потоа, јас го сторив истото. Му кажав доста непријатни зборови во однос на него. Но, додека зборував, одеднаш се сетив на нешто и му реков: знаеш ли дека ти си најдобриот доказ дека јас сум Божјо дете? Ме погледна зачудено и ми рече: што сакаш да кажеш со тоа? Му одговорив: и покрај тоа што мислам дека не си секогаш пријатна личност, и покрај тоа што мислам дека си себичен и дека си личност која е тешко да се сака, сепак те сакам како брат во Христос. Тој ми рече: знаеш ли дека си во право? И јас сметам дека ти си многу незрела личност и навистина е тешко да се живее со тебе, но и покрај тоа те сакам како брат во Христос. Го завршивме нашиот разговор со смеа и потоа секој од нас продолжи да си ги обавува своите обврски, но поентата ми е следна. Еден од доказите дека вистински го имаме Бог во себе е токму тоа, способноста да ги сакаме другите христијани, без разлика колку тие се комплицирани или тешки за сакање. Како да научиме да го правиме тоа? Павле го дава одговорот и вели: тоа се учи од Бог. Односно, братолюбието доаѓа како последица од боголюбието. Стих 10. Бидејќи така и постапувате со сите браќа по цела Македонија, и ве поттикнуваме, браќа, уште повеќе да напредувате. Христијаните во Солун не покажуваа љубов само едни кон други, туку кон сите браќа, односно сите христијани по целата Македонија. Знаете, некогаш е тешко да се сакаат оние кои се најблиску до нас, но некогаш е тешко на дело да се сакаат и оние кои се далеку од нас. Христијаните во Солун го немаа тој проблем. Според се што Павле слушна и дозна за нив, тој знаеше дека не само на збор, туку и на дело ги сакаа сите христијани. Но, само затоа што братолюбието помеѓу нив е очигледно, дали тоа значи дека треба да бидат задоволни со нивната духовна состојба? Не, Павле вели: ве поттикнуваме, браќа, уште повеќе да напредувате.
Ова е многу важен аспект за христијанската вера, кој го сретнуваме во некој од посланијата на Павле. Тој знае да ги пофали оние кои напредуваат во верата, но исто така и да ги охрабри тоа да не им биде изговор и да престанат да растат. Затоа, како да им вели на верниците во Солун, можете уште повеќе да растете во љубовта и ве охрабруваме да го направите тоа. Стих 11. И усрдно да се грижите да живеете мирно, да си ја извршувате сопствената работа и да работите со своји раце како што ви заповедавме. Интересно, зарем не? Еден од советите кои Павле им ги дава на христијаните во Солун е да живеат мирно. Во оригиналниот старогрчки текст се користи збор кој можеби е посоодветно да се преведе како тивко наместо мирно. Поентата на апостолот не е дека христијаните треба по цел ден да бидат затворени дома и со никого да не се дружат, туку да бидат луѓе кои не бараат внимание од другите, кои живеат мирен живот и не влегуваат во конфликти и расправи со останатите. Потоа, во вториот дел од стихот им се вели да ја извршуваат сопствената работа. Преку овие зборови Павле на некој начин им вели, секој нека си ја гледа својата работа. Ова е навистина тешко, особено во времето во кое ние живееме, кога секој сака да се меша во тугите животи. Но христијаните не треба да се такви. Тие треба да бидат свесни дека имаат своји проблеми и околности за кои треба да се грижат, наместо да се обидуваат да решаваат туги проблеми и околности. Тие треба да бидат свесни дека имаат своји проблеми и околности за кои треба да се грижат. Се разбира, ако Бог даде прилика некому да помогнеме, ние треба да го направиме тоа. Но тие нешта да не ги бараме самите, туку да дозволиме Бог да ги донесе во нашите животи. Во последниот дел од стих 11, Павле, Сила и Тимотеј ги охрабруваат верниците во Солун да работат со своји раце. Во суштина, ова значи да бидат трудолюбиви луѓе, кои имаат своја работа и не чекаат некој нив да работи наместо нив, ниту пак да живеат од милостина. Ке продолжиме со читање на текстот. Стих 12. Да постапувате честно спрема надворешните и да не зависите од никого. Поентата на христијанскиот живот не е верниците само да се сакаат и почитуваат едни со други, туку таквиот однос да биде покажан и пред луѓето од светот, оние кои Павле ги нарекува надворешните. Со нашиот начин на живење, ние пренесуваме одредена порака, која може да биде или додатен повод за луѓето да поверуваат во Господ Исус, или да биде причина да не сакаат да имаат ништо со нашата вера. Затоа треба да постапуваме честно спрема луѓето кои не се дел од црквата. На крајот од овој стих, Павле повторно ги охрабрува верниците да не зависат од никого, односно секој сам да си го заработува лебот. Кога во црквата има мрзеливост, тоа е лошо сведоштво за христијанската вера. Тука ќе го завршиме денешното проучување. До следниот пат, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopismo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram.
Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.